Со голем црковно-народен собир денес беше чествувана 80 годишнината од осветувањето на црквата Света Богородица во село Челопек. Голем број верници од селото, но и од другите места во Полошко, како и од дијаспората, дојдоа да присуствуваат на одбележувањето на овој многу важен јубилеј. За христијанството значи прво многу. Оваа црква е градена, почната, мислам, 1936 година, завршена 1938 година, 80 години се слави. Нашите дедовци и некои постари луѓе овде носеле камен кога се почнала темелот на црквата Света Богородица, носеле камен, но камењот го носеле со волови и коњска кола со две колца. Викано порано колесник го викале старите. И нашите дедовци, прадедовци, мислам, за некои млади генерации, го граделе, носеле камењ од звано место Бигор. За нас е најголема традиција во село Челопек. Јас сум најстар челопечанец. Дедо ми мој потекнуе овде пред два века во село Челопек и ќе ја држиме традицијата. И плус имаме и црква Свети Никола, кој што не се памти од кој знае од кој век е направена. Имав пријатели од ова село Челопек, во село Галате ни беа како гости на нашата прослава и као кучна слава. И оние не поканија на 80 годишнината на, како да речам, као роѓенден на Мајка Богородица во село Челопек. И еве денеска дојдов со мојата ужа фамилија, зетот, черката, внуката, да ја посетиме оваа црква и оваа свечаност, да ме радуват што толку влагаме во религиозноста, во верата, во поштувањето на нашите светци, во поштувањето на нашите пријатели, кои се поштуваме од село во село. Многу убаво е, превише убаво. Ова за православието многу убаво. Денеска се собра многу народ. Народ многу, па јас сум у хорот што пее, што одговара на литургија. И така не повикаја владиката да присуствуваме, да помогнеме за да се одржи литургијата. На чест од владиката што не поканил. Правим 80 години и ми текне дека и роденден славим и слава на црквата му доаѓа. Утрото беше отслужена Света Божествена архиерејска литургија, чиноначалствувана од неговото високопреосвештенство митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, во сослужение на повеќе свештенослужители од Тетовското архиерејско намесништво. Дојдовме во чест на големиот јубилеј, 80 години од осветувањето на овој храм, кој денес е украс на Милетинската парохија. И не може поинаку да се прослави овој јубилеј, освен најнапред со света литургија, со благодарење на нашиот Бог, кој благоволи да се изгради и освети овој храм, во кој денес се цркувате вие, жителите од ова прекрасно село Челопек. Храмот бил изграден многу брзо, благодарејќи на искажливиот труд кој во тоа време го дале вашите предци. Некои од вас можеби и се родиле токму во годините кога се градел овој храм и во времето кога се осветил, и заедно сите овие години, чекорејќи низ времето, преку крштението, па се до погребението, сте присутни во заедничкиот дом, во кој, сеќавајќи се на радостите и на тагите, си спомнувате за неговите падови, но и за напредокот на овој Божи храм, чија што изградба, според историските извори, започнала некаде во 1936-та, 37-та година и траела, според одредени податоци, до 1938-та година, кога бил и осветен. Народното предание сведочи дека овој храм е изграден врз темелите на една стара црква, во која се смета дека била подигната уште во времето на цар Самуил. Во народната меморија преданието никогаш не бледнее и не исчезнува. Во тоа предание, па така тоа предание го зачувало од заборавот на времето сведоштвото за црковноста на овие простори и на новите генерации им влеало пред се храброст, за да ги започнат иницијативите за изградба на овој храм, кој до ден денес го продолжува црковното предание и традицијата на овие простори. Ако преку црковното предание се навраќаме наназад, со сигурност преку Самуиловата црква ќе не врати длабоко во ранохристијанскиот период, а враќајќи се наназад, погледнувајќи во апостолското преемство, ние со сигурност ќе се вратиме до основачот на црквата, Господа Исуса Христа. Годинава се навршуваат 80 години од изградбата на црквата Света Богородица во село Челопек. За црковниот одбор и за жителите на селото е особена чест што сведочат за осум децении од изградбата на ова црковно светилиште. Сакам да ви се заблагодарам на нашите прадедовци, дедовци и татковци, на градителите на храмот, како и на сегашните донатори и жители на село Челопек, кои овозможија сите ние денес во овој прекрасен храм да го прославиме овој голем јубилеј. Во оваа прилика неопходно е да го споменеме и постоењето на храмот Свети Никола во село Челопек, кој е изграден пред 700 години, поточно 1380 година, и има историско значење за христијаните од село Челопек, со што се потврдува постоењето на православните челопечани, кои одсекогаш биле оддадени на црквата и на Бога. Да им оставиме аманет на генерациите што доаѓаат, да ги посетуваат и одржуваат прекрасниве храмови, без разлика каде и да се, да не ги заборават своите корени, од каде потекнуваат. Одбележувањето на 80 години од изградбата на црквата Света Богородица во село Челопек продолжи со заедничко дружење и забава со музика во живо во дворот на црквата до доцна попладнето. По повод прославата на 80 години од осветувањето на црквата Света Богородица во Челопек, за сите присутни верници беше приредена братско-сестринска трпеза на љубовта.